Почитувани добро вечер. Следува уште едно ново издание на емисијата «Наша тема». Во денешното издание ќе зборуваме за јавните набавки, односно улогата на Советот за јавни набавки во спроведувањето на јавните набавки. Повеќе за тоа ќе ни открие мојот гостин, доктор Златко Алексов, заменик председател на Советот за јавни набавки. Господин Алексов, најпрво добро вечер, добре ни дојдовте во студиото на регионалната ОДВА телевизија. Добро вечер, добро ви најдов. Ви благодарам што одвоивте дел од вашето време и што ја прифативте нашата покана. Ајде да започнеме со она што верувам дека ги интересира на почеток нашите гледачи, а тоа е од кога постои Советот за јавни набавки. Можете ли да ни кажете нешто повеќе за ова тело, како функционира тоа? Па да, предсе да ви се заблагодарам за поканата за учество во вашата емисија, на вашата телевизија. Навистина, од значење за Советот е една мала промоција за познавање на граѓаните, на економските оператори, договорните органи добро не познаваат, оние кои кои стапуваат во деловни односи со државата, со државните институции, меѓутоа да се запознаат и останатите, која е улогата, која е функцијата, односно кои се надлежностите на Советот. Советот постои, предвиден е за прв пат со измените и дополнувањето на законот од 2013 година, излезени во службен вестник број 148, каде за прв пат Советот се спомнува како станува збор за, односно, одредби за формирање на Советот, именување на членовите и започнување со работа во како тело или јавноправна форма во рамките на Бирото за јавни набавки, кои се во состав на Министерството за финансии. Меѓутоа, од 2016 година, од 1.1.2016 година, а со измените и дополнувањата на Законот за јавни набавки, излезени во Службен вестник 2015, број 192, започна да функционира Советот за јавни набавки како државен орган. Почетоците на Советот вообичаено беа како и сите институции кои започнуваат, нели, со оние почетни, да кажам, вообичаени проблеми поврзани со обезбедување на простор, време, персонал. Меѓутоа, многу брзо се снајдовме, ни излезе во пресред владата на Република Македонија, ни обезбеди услови за работа. Се екипиравме со членови на Советот, со стручни соработници, објавивме оглас за надворешни стручни лица, така да од 1. мај 2014 спремни стартувавме со работа, со постапување по своите надлежности. Од колку членови се состои Советот и можете ли да ни кажете која е нивната функција и должност? Така. Советот се состои од 7 члена, односно председател и 6 члена. Предходно броевме вкупно 5 мина, меѓутоа самата потреба се наметна да побараме и да ни се овозможи да го зголемиме бројот на членови, а поради зголемениот обем, односно енормниот број на барање за прибирање, барање за добивање согласност, кои секојдневно се зголемува се повеќе и повеќе. Со новите измени на со како започна со работа Советот, доаѓа нови измени на законот каде се зголемуваа нашите надлежности, така да постојат преку 13-14 правни основи по кои постапува Советот, а за почеток започнавме само со 5. Советот постапува по Законот за јавни набавки, Законот за концесии и јавно-приватно партнерство, а со измените на Законот кон крајот на 2014 година имаме надлежности за добивање, односно за издавање согласност, предвидени во Законот за продажба и издавање под закуп на деловни простори и згради кои се во собственост на Република Македонија. Така да се појави потреба првично
да постапуваме со помал број барања за добивање согласност, но како се зголемуваа нашите надлежности, потребата беше да се зголеми бројот на членови, бројот на вработени, да набавиме опрема, да го зголемиме просторот во кој функционираме, во кој работиме. Би можел да кажам дека најчести барања за добивање согласност, односно околу 4/5 од вкупниот број барања за добивање согласност е за оправданост од користење на барањата во техничките спецификации. Се смета дека техничките спецификации се оние кои најмногу можат да допринесат за неостварување на, односно неостварување на крајната цел на договорните органи, купување најдобра вредност за парите. Се смета дека доколку постојат макар и минимални грешки во спецификацијата, не станува збор за умисла, меѓутоа за било каква мала грешка може да предизвика, односно да настанат понатаму несакани реперкусии по договорниот орган, во смисла да не обезбеди континуитет во снабдувањето, да загрози, пример, болница, група болни со неснабдување на лекови, со снабдување, да речеме, институции соодветни, со снабдување на електрична енергија и така натаму. Значи, со еден збор, Советот представува, односно стои на браникот на јавниот интерес кој се реализира преку постапките за јавни набавки. Значи, еден вид ex-ante контрола пред да се објави огласот, пред да отпочне постапката за јавна набавка. Господин Лексов, тука би запрашал кој е патот за да се стане член на Советот за јавни набавки и колку е нивниот мандат? Па, мандатот на членовите на Советот е 4 години. Председателот и членовите на Советот, со можност за повторен избор. Условите за именување на членови на Советот, значи, требаше да се исполнат минимум 5 годишно искуство во струката, најмалку 3 години во јавните набавки. Верувајте, имаше голем број на кандидати. Мислам, првично беа околу 72, се избраа тројца. Понатаму, со тек на време, се избраа уште еден двајца. Не одеше тоа истиот ден. Значи, верувате, поминавме многу филтри од аспект на тоа каков е нашиот бекграунд, како постапуваме, односно колку сме отпорни во однос на притисоци, колкаво е нашето искуство, како се справуваме, и верувајте, сите се избрани од Советот, големи професионалци кои имаат реноме и големо искуство во своето работење поврзано со јавните набавки. Колкаво мнозинство е потребно за да се добие согласност на одлука да помине? Па, Советот, како и многу други државни органи, тела, јавноправни форми кои по сличен концепт работат, одлучуваат со мнозинство од гласовите. Значи, од присутните 7, 4, од присутни 5, 3 и така натаму. Пристигнува барањето за добивање согласност, по случаен електронски избор се распределува до членовите на Советот. Членовите на Советот користат стручни лица, ангажираат стручни лица од својата област на специализација. Располагаме со отприлика околу 500 стручни лица. Испраќањето на поканата до стручните лица да се даде стручно мислење по конкретен предмет исто оди по случаен избор. Значи, по одреден алгоритам, софтверски е изготвено и случајниот избор до членовите на Советот, и случајниот избор до стручните лица кои даваат стручно мислење. Роковите се, да речеме, кај постапката од крајна итност, можне куси 3 дена,
Инаку вообичаено се користат 10 дена, односно 15 дена кај постапки од поголема вредност, 15 работни дена за постапување на Советот. Советот мора во тој рок да постапи, да одлучи и како во ретко кој друг случај во други закони, Советот сноси одговорност доколку во рокот не одлучи по барањето за добивање согласност, независно дали позитивно или негативно. Значи, мнозинството одлучува, се одржуваат секој ден седници, значи, верувате, не се ни сеќавам кој ден не сме одржали седница. Така да, големиот обем на работа само со континуирана седница, односно континуирано одржување, седница која се, со секој дневно одржување на седница може да се постигне да во рамки на предвидениот законски рок стигнеме на време да одговориме на барањето. До сега спомнавме кои се должностите на членовите на Советот. Ве запрашал тука кои се надлежностите на Советот за јавни набавки? Па, како што ви кажав, значи, станува збор за иста работа. Советот постапува по барањето за добивање согласност. Пристигнува барањето, се распределува, се користат стручни лица на седница, на секоја седница, јавно, предмет по предмет, се анализираат барањата. Значи, Советот дава согласност, постапува петитумот во диспозитивот, се дава согласност, односно не се дава согласност, но има и уште две одлуки кога Советот постапува, односно го отфрла барањето поради како недозволено и го отфрла поради настанати технички, односно формално-правни пропусти како неуредно. Советот во кај помалите постапки секогаш повторното барање за добивање согласност се решава со издавање согласност со насоки конкретно како во конкретниот случај треба да се постапи со детални насоки, додека кај постапките од поголема вредност од секогаш се издава согласност по третото барање. Што не значи дека не може да се издаде и по првото барање, и по второто барање, но по третото барање за добивање согласност, секогаш мора да се издаде согласност, но со насоки корисни за договорниот орган, како насоки за негово понатамошно постапување. Вие за својата работа поднесувате и извештај до владата на Република Македонија. Како ја оценувате изминатата 2016 година? Па, да. Исто како ретко кој друг државен орган, Советот за јавни набавки има обврска два пати годишно да поднесе до владата извештај за своето работење. Што туку помина нели на денес на владина седница извештајот за првиот семестар од 2016 година. Како да е оценам 2016-та? Напорна како и предходните години. Задоволни сме од аспект на тоа што квалитетот на издадените решенија се повеќе и повеќе се зголемува, се остручува службите, стручните лица, искуствата се формира веќе правна пракса, искуствата наши секако од минатото, но и овие од започнувањето со работа на Советот многу допринесуваат за тоа. Па, вака неколку параметри да споменам за 2016 година. Од прилика се поднесени, односно решени 16.000 предмети, околу 47-48% позитивно, 48-49 негативно, мал број, како што ви спомнав, отфрлени поради неуредност и како недозволени. Пристигнати се околу 40 на жалби и можам да кажам по однос на постапување во однос на постапката пред Советот
И можам со задоволство да кажам дека дали 5, односно 10% се уважени жалбите, што значи и на еден начин се потврдуваме пред некој друг орган, а тоа е Државната комисија за жалби, дека исправно постапуваме во донесувањето на одлуките. А пристигнати се околу 30, односно, не, се извинувам, пристигнати се околу 300 барања по крајна итност, кои, верувајте, непожелни постапки за одлучување се за Советот, бидејќи Советот одлучува само за 3 дена и бидејќи не се користат стручни лица при донесување на одлуки, од причина што нема време стручното лице, кое што предмалку не ви напоменав дека стручното лице има 3 дена да даде стручно мислење. Значи, во тој рок 3 дена да одлучи Советот, нема практично време кога да се произнесе стручното лице, така да не ангажираме стручни лица при постапување по овој правен основ. И можам да кажам дека тука скорот, односно резултатот на негативни, односно негативни во однос на позитивни, е многу повисок, речи си 60%, дури и повеќе, се одбиени барањата за добијање согласност од крајнитност, што значи неоправдано се поднесени, не се создадени услови за користење на таква постапка, додека меѓу 35 и 40 се уважени. Значи, Советот не ги признава како оправдани барањата кои се настанати како резултат на пропусти при претходно работење, непостапување, неисправно претходно постапување, во случај кога се сторени претходни битни пропусти, како што и впрочем пишува во членот 99 од законот, во кои случаи не се применува оваа постапка. Значи, верувате, исклучително малку се случаите оправдани по закон за јавни набавки, особено оние кои се поврзани со отежнати околности, за виша сила исто така, виша сила и отежнати околности, меѓутоа се случува да се поднесуваат барање и поради проблеми настанати во организацијата на работењето, лошо планирање, кои Советот негативно ги реша. Спомнавте некој дел од потешкотиите и проблемите со кои се соочувате. Дали се тоа најголемите потешкоти или имате и други проблеми со кои се соочувате во вашата работа како Совет за јавни набавки? Па, потешкоти, ако верувате, веќе навикнавме. Многу беше тешко на почетокот. Обемот на работа бараше, може би нема да верувате, и по 20 часовна работа дневно за да се стигне. Значи, некогаш почнавме со многу малку стручни лица, помалце членови на Совет, помалку стручни соработници кои работат со, припремаат постапката пред Советот со секој член посебно. Значи, можам да кажам дека веќе се изрутиниравме и во тој дел, како што кажав, се формира правна пракса и веќе полесно функционираме. Не се опуштаме, значи ова што полесно функционираме ни дава простор и време да уподобриме квалитетот на решенијата за со кои се дава, односно не се дава согласност, насоките во решенијата кои ги наведуваме со цел да знаат јасно и недвосмислено договорните органи како да постапуваат понатаму. Потешкоти можеме да кажеме од аспект во овој момент на кога слушаме озборувања секакви по Советот, дека не знам, се прават квази анализи, се користат некои податоци нерелевантни од одредени фондации, институции, можам да кажам и некои договорни органи, кои нерелевантни податоци ја искривуваат сликата реална за работењето на Советот, за целисходност од постоење на Советот. Така да во овој момент јас би ги лоцирал тие проблеми.
се останато се решава вод, се екипиравме, може би малце имаме проблеми со IT персонал, со како и сите договорни органи во државата. Меѓутоа, во најкус можен рок, верувам дека и тоа ќе го надмине. Во едно од претходните прашања спомнавте дека најтешки за донесување се оние кратки куси во брз срок што треба да се донесат. Дали се соочувате со притисоци за да донесете некоја конкретна одлука? Видете, притисок, јас лично, така го перцепирам, а верувам и членовите на Советот, е тоа што мораме точно, прецизно и квалитетно да одлучиме за три дена. Да речеме кај овие постапки од крајна итност. Како притисок чувствуваме, да кажеме, кога мора да се одлучи во кус рок за работи поврзани со снабдување на електрична енергија. Со некаква болест, да кажеме, кај животните, бодликава жица, со проблемот што беше со бегалците, обиколницата околу Скопје, која знаете дека го отежна драстично по низиното, нели, разрушување со поплавите, по земјотресот, нели, се отежна со браќаот низ градот. Значи, во утринските часови камиони поминуваа низ центарот на градот. Значи, беше невозможно да функционира со браќаот во градот. Така да, ако верувате во моментот кога треба во мошне краток рок да се донесе квалитетно решение, тоа го чувствуваме како притисок. Инаку, во класична смисла на зборот, верувате барем према мене, а колку знам и према членовите на Советот, никакво јавување, никаков притисок, никакво брзање. Едноставно, оставени сме професионално, што особено ми е задоволство професионално да си ја вршиме работа. Господин Алексов, кои се позитивните ефекти, односно придобивките од постојањето на Советот за јавни набавки? Да, добро прашање. Значи, во тие квази анализи, ќе се навратам малце за да ви одговорам добро на ова прашање. Често се случува, епа не е многу зголемена конкуренцијата. Па сега не е многу зголемена конкуренцијата, на вистина, онаму каде што само еден понудувач има во државата. Имало и ќе има. И ние не можеме да допринесеме да се зголеми конкуренцијата. Меѓутоа, онаму каде што се набавува стандардизирани производи за секој дневно работење, најразлична опрема, столици, компјутери, верувајте, ако некогаш имаше по 5-6 понуди, значи со особено задоволство, договорните органи констатираат дека се среќаваат и 20 понуди, 25 понуди. Навидум, потешко им е да работат кога има повеќе, комисиите кога има повеќе понуди, но верувајте, се добива добра цена, односно за парите, за обезбедените средства со одветен квалитет. Доволно е и доколку во оние области, односно гранки каде конкуренцијата не е многу голема, да се мотивираат за учество сите потенцијални можни понудувачи, значи тоа е нашата улога, да ги направиме либерални критериумите, техничките спецификации, за да ги мотивираме да влезат во деловен однос со државата сите оние кои ги нудат производите потребни на државата, стоки, услуги, работи, независно. Од тој аспект чувствуваме дека постои задоволство кај економските оператори кои не биле никогаш поканувани да се јават на тендер, кои никогаш, да кажам, во минатото толку многу не е потенцирано на таа транспарентност при вршење на евалуација, при објавување на најразлични договори, од најмали до најголеми, како задолжителна обврска, како и улогата на Советот во создавање услови на секој еден кој ги исполнува условите и минималните технички барања во однос на спецификацијата, да учествува во постапката, бенефит за сите, значи и оние кои не работеле со државата, што во моментов е
најголем стопанственик, како што во многу европски земји, што си има своји нели, и предности и слабости. Меѓутоа, никогаш немале, не знаеле дека може да учествуваат и толку лесно да дојдат да добијат тендер и да заработуваат, односно да во стапувајќи во деловен однос со државните органи да најдат свој бенефис. Значи се мотивираат и договорни органи и во неразвиени подрачја, мали и средни предпријатија кои верувајте наоѓаат бенефит, се чувствуваат задоволни, односно конкурираат на оние поголеми гиганти кои се формирале, односно кои се создадени со тек на времето и го заработуваат своето, да кажам, своето парче леп во деловниот однос, стапувајќи во деловниот однос со државата. Се допринесува по мене рамномерно за развојот во целата држава. Господин Лексов, ги запознавме нашите гледачи со позитивните ефекти од постоењето на Советот за јавни набавки. Исто така, вие според планот и програмата за работа организирате и обуки. За каков вид на обуки станува збор? Така, постојат два типа на обуки. Согласно законот се генеричките обуки кои повеќе пати во текот на годината ги спроведуваме. Се однесува на обуки на стручните лица, не во доменот на нивната струка, туку нивната струка гледана во корелација со законот за јавни набавки, односно остварување на најдобра вредност за да се размислува во насока на обезбедување на најдобра вредност за обезбедените средства. Но и покрај тоа Советот си зацртавме за цел драстично да го зголемиме квалитетот на решенијата и на насоките до договорните органи. Буквално договорниот орган да има конкретни насоки што треба како да реагира еден вид согласноста да биде не само се дава согласност или не се дава согласност, меѓутоа што се конкретно треба да поправи за во насока нели да обезбеди најдобра вредност на парите од аспект на техничките спецификации и на критериумите за утврдување на способност. Но освен овие обуки, Советот организира од неодамна и отворени врати на кој настан добивме голем број на идеи, голем број на совети за одредени ставови на Советот, за одредени размислувања во иднина. Но нешто пред организирање на овој настан, веќе сме во организација и што туку немаме започнато, мислам дека наредната недела веќе стартуваме со обуки од областта на специализација, значи од нивните посебни области. Што тука, во која смисла обука, не е во практична смисла, односно во вистинска смисла на зборот обука, бидејќи не можеме ние да ги обучиме стручните лица во нивната област, во оваа насока обуката ќе биде да дојде до усогласување на нивните ставови. Значи, се создава револт кај договорните органи кога ставовите на стручните лица меѓу себе се неконзистентни, односно се конфронтираат од одредени прашања. Ние и досега индиректно ги усогласувавме нивните ставови преку испраќање на предходни решенија до стручните лица кои работеле, за да видат како другите стручни лица се произнеле по однос на конкретниот проблем. Меѓутоа, почувствувавме дека тоа е недоволно и дека треба неколку тематски обуки да одржиме за автомобилска индустрија, за мебел, за прехранбена индустрија и за здравство, со цел да донесеме некакви заклучоци по одредени прашања кои во минатото беа неусогласени. Верувам дека со нивно усогласување, со борба на аргументи и факти, дека ќе добиеме конкретни заклучоци по одредени точки, односно ќе заземеме за исправни одредени ставови, каде што нели мнозинството на тие обуки ќе доминира ставот на мнозинството, нели со аргументи, со факти, со податоци од науката и струката.
И на тој начин, преку тие заклучоци, ќе се усогласиме и ние како Совет, со нашите стручни соработници и стручните лица во насока на усогласување на ставовите подредени прашања. Верувате, многу е тешко, постојат 50 правни основи, значи невозможно е да се контролира буквално, да се контролираат сите сфери, сите гранки, сите области. Меѓутоа, правиме максимум да дојдеме до одредени стандардни квалитети во мислењата, во решенијата, во насоките по одредени прашања, односно да не постојат во иднина неусогласености, а со тоа и, нели, и со подобрување на насоките, ќе го добијат крајниот бенефит договорните органи, односно ќе знаат како понатамо, постапувајќи по началата, нели, транспарентно, поеднаков третман и недискриминирано, значи, согласно обезбедените средства, постигнување на највисок квалитет. Господин Лексов, за крај би ве запрашал кои се новините поврзани со работењето на ова тело? Па, новините поврзани, верувајте, Советот, секојдневно се среќава со проблеми. Проблемите произлегува и од тековното работење, од, нели, од правната пракса, а и одредени законски одредби кои чувствуваме потреба дека треба да се доуредат. Советот предложи измени на Законот за јавни набавки. Во октомври го доставивме до надлежните институции, со кои измени предлагаме да се олесни начинот на постапката, да се олесни постапката за добијање согласност. Да се намалат трошоците, да се намали време трајањето на добивање согласност, не во смисла на оние рокови да се скратат роковите, туку да може да се дава условна согласност и при првото поднесено барање, кога станува збор за маргинални грешки, грешки кои не се од големо значење, а кои, доколку ги превидиме или дадеме согласност, и да сакаат и да ги видат во иднина договорните органи, нема да смеат да ги коригираат. Така да се дава можност да се решава побрзо, да се носат одлуки од страна на Советот побрзо, да се намалат проблемите со дисконтинуитетот кај снабдувањето, нели, на договорните органи, например, со лекови, Советот да не биде барем пречка, ако не е планирањето, да се намалат трошоците, бидејќи стручните лица добиваат надомест за дадените стручни мислења, значи да се намалат трошоците, да не одат, да не оди, односно при добивање на согласност до три пати до најмалку три стручни лица, туку само првите три стручни лица со конкретни насоки да го завршат случајот, односно да се добијат конкретни, прецизни насоки при првото поднесено барање за добивање согласност, онаму каде што тоа Советот ќе почувствува дека е можно, дека не станува збор за огромен обемен материјал, каде што не станува збор за набавка со преку 200, 300, 500 делови што се случува, што често јавните здравствени установи имаат потреба за такви. Така да во таа насока сметам дека ќе се допринесе за подобро функционирање, поголема ефикасност на Советот, подобро функционирање на договорните органи, забрзување на постапката пред Советот, побрзо до корисни и добри насоки за понатамошно постапување. Во еден дел од предложените измени сакаме и да ја забрзаме постапката во делот на поднесување на барање за добијање согласност, односно во случај кога не е добиена согласност по прв пат, да се скрати рокот за поднесување по втор пат. Бидејќи досега се случуваше првото барање за добијање согласност да е во јануар, следното да е во март и април. Па се прашуваме што чекал договорниот орган во меѓувреме, односно имал ли на вистина потреба од конкретниот предмет на набавка. Така да верувам дека во прва можна прилика ќе се создадат услови да се усвојат овие законски измени, со што ќе биде од бенефит за договорните органи пред се, како и за
Советот. А секако и економските оператори, тука не смееме никогаш да ги забравиме. Господине Алексов, јас ви благодарам уште еднаш за вашето гостување во регионалната Од2 телевизија. Верувам дека на нашите гледачи им одгатнавме многу дилеми околу работењето, функционирањето на Советот. Така да ви се благодарам уште еднаш. Благодарам на поканата. Тоа, почитувани, беше уште едно издание на емисијата «Наша тема». Вие имајте пријатна вечер со програмата на Од2 телевизија.